Добро утро, почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во денешното издание на емисијата Фактор здравје. Темата ова утро е хистероскопија или минимално инвазивна процедура која се применува во гинекологијата, односно за одредени проблеми и состојби гинеколошки, кои што даваат големи бенефити за пациентките и всушност е едно од најдобрите решенија за одредени гинеколошки проблеми. Што е хистероскопија, кога се изведува, како се изведува, за сето ова ќе слушнеме во денешното издание на Фактор здравје од асистент доктор Димитар Калчов, гинеколог акушер од Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Секогаш ми е драго вашето присуство и вашата емисија. Така. Ја спомнав хистероскопија на која ќе посветиме буквално цела една денес емисија, меѓутоа кои се другите процедури кои што ендоскопски се применуваат во гинекологијата како еден воведеве во емисијата. Така, како што спомнате за хистероскопијата, ендоскопска процедура, односно визуализација на натешноста на матката, на кавомот на утерусот, но најчесто поврзана со хистероскопијата, особено во нашето становиште работиме, и лапароскопијата, која исто така ендоскопска интервенција, која што се визуализира со помошна камера, се визуализира и абдоминалната празнина, на тој начин ни дозволува поедноставен и полесен пристап до, значи, до матката и до овариумите и до тубите, за да можеме се доколку има потреба од соодветни интервенции да се направат. И најчесто тие две се поврзани едната со другата. Така да. Ќе погледнеме блок реклами па продолжуваме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи, повелете, јавете се, следете не секако до крај за да добиете и совет и препорака за проблемот кој што го имате. Со асистент доктор Димитар Калчовски, гинеколог акушер од Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство, зборуваме за хистероскопија и сега малку подетално да објасниме што е, која е нејзината цел и зошто всушност има потреба од хистероскопија. Па, добро што рековте на почетокот на емисијата, значи хистероскопијата претставува неинвазивна процедура со која што се визуализира внатрешноста на кавумот, односно внатрешноста на матката. Со оглед на тоа што првата хистероскопија, некои податоци датираат уште некаде си во 19. век од страна на Пантелеони дека изведена. Значи, е интервенција која што се работи со секојдневната рутина, во секојдневната пракса, во нашата установа едноставно се работи со години и години назад. Особено добива на експанзија некаде во 20. век, крајот на 20. век, со, да речеме, симплификација и нормално, да речеме, модернизација на апаратурата и на опремата. Единствената опрема која што е потребна за хистероскопија е така нареченот хистероскоп. Тоа е една така камера која што е всушност една тенка цевка во која што е сместена камерата, оптиката и е сместено светлото во која што може да се влезе во внатрешноста на матката и да се визуализира сите проблеми, евентуално, значи, ситуации кои што можеме да најдеме и да и не само што се визуализират и да ги решиме. Самата интервенција е кратка, зависи нормално од интервенцијата, но може да трае, значи, неколку минути, значи 5 до 10 на минути, доколку има потреба некогаш и подолго, но генерално се изведува, може да се изведува и со анестезија, може да се изведува и без анестезија. Така, кога е во диагностички цели, така, може и без анестезија тогаш, а дали и кога веќе ќе се почне да се изведува, ако се забележи некоја промена која одстапува од тие некои нормални вредности, се преминува веднаш и на оперативниот дел, хирургскиот? Па, како што спомнав, значи, тоа се двата типа на хистероскопи, едната е диагностичка, другата е оперативна. Со диагностичката хистероскопија всушност се прави визуализација и се диагностицира доколку има одреден проблем. Доколку визуализираме одреден проблем или сме го утврдиле предходно, пред самата интервенција, на ултразвучен преглед или на останати некакви си наоди, тогаш веднаш се пристапува на оперативна хистероскопија, каде што се трудиме со самата интервенција и да го решиме тој евентуален тој проблем. Самата диагностичка хистероскопија е препорачливо да се работи без анестезија. Во нашето установа ги работиме со анестезија и таквиот тип на интервенција, но во некои центри тоа го работат и без анестезија, бидејќи, како што рековме, модернизацијата на опремата и на апаратурата е сведена на таа хистероскоп да биде дури само со 2 мм диаметар, конкретно за диагностичката хистероскопија, што е исклучително тенок инструмент и ни овозможува без дилатација, односно без болно,
да се влезе, да се визуализира преку нормално вагината и преку цервикалниот канал, да се, да се влезе во кавомот на утерусот и да се визуализира соодветниот проблем или да се визуализира дали нема проблем. Доколку се работи за оперативна, веќе е потребна малце подебел хистероскоп, некаде околу 5 до 7 мм, и во тој случај може да се потрудиме да се направи бездилатација, соодветно претходно дали жената има раѓено деце или нема, но доколку има потреба, тоа е оној, да речеме така наречениот болен момент, самата дилатација на цервикалниот канал, и тогаш е препорачливо да се ординира или да се даде соодветна анестезија. Анестезијата е краткотрајна анестезија, интервенска анестезија. Значи, како што спомнавме, самата интервенција и доколку е оперативна трае малце подолго, но тоа може да трае 10 минути, 15, но предносно огромна е на тоа што самата пациентка едноставно хоспитализацијата трае 2 часа и веднаш по тоа е способна да се оди нормално дома и не се препрачува може би во истиот ден да се продолжи со соодветниот, значи со секојдневниот живот, значи доди на работа, но еднодневно да речеме одмарање е сосем доволно за следниот ден веќе да се врати во нормален живот. Така и затоа се вели меѓу бенефитите и придобивките не само нели што пократко трае, така е минимално инвазивна и периодот на опоравување, така и престојот во болница е сведен на сега го тоа се огромните предности и тоа е тенденцијата општо на било која интервенција во медицината да се работат такви типови на интервенции кои што всушност ќе имаат огромен бенефит на самата пациентка, но и на самата болница. Значи со на таков начин ние можеме многу повеќе пациентки да истретираме во еден период за разлика од порано кога биле потребни поголем повеќе денови за хоспитализација, тоа нормално си зема и одредени други трошкови и така натаму и така натаму, но на овој начин е всушност многу поедноставнена целата таа процедура. Така, заради кои причини, кои проблеми или состојби во внатрешноста на матката, така? Да. Овде исклучиво станува така збор за тоа, треба да се прави хистероскопија. Па, ве, убаво кажавме, значи хистероскопијата е всушност самата интервенција, значи е можност да се визуализира внатрешноста на матката. Напоменавме на почетокот со всушност лапароскопијата, всушност се визуализираме надворешноста на матката и останатите нормално гинеколошки абдоминални органи, но конкретно за темата, значи со хистероскопијата се визуализира внатрешноста и таа се користи се почесто и почесто. Значи самите проблеми кои што можеме да ги решаваме, значи особено се користи во дел областа на стерилитетот, односно инфертилитетот. Значи сите пациентки кои што имаат проблеми со инфертилитет, да речеме спонтани абортуси, неуспешни инвитро интервенции, полипи, миоми, септуми, односно така наречени прегради на матката, абнормални крварења, значи дури остранување на спирали на интрауторини девајси, значи се до тоа може да се работи веќе значи константно секојдневно со помош на хистероскопијата. Така, да. Предходна подготовка на пациентката потребна ли е пред да се изведе откако веќе ќе се донесе нели одлуката дека треба да се прави хистероскопија? Ништо посебно, но генерално секако лабораторија, прелет од анестезолог доколку сметаме дека треба да има нормално и анестезиолошка припрема и интервенција додавање на анестезија. Нормално пациентката да е гладна, жедна и се препорачува да се прави веднаш после завршување на менструалниот циклус, бидејќи на тој начин всушност ендометриумот се уште е тенок, или доколку не можеме да го темпираме точно тој период, ние најчесто даваме соодветни хормонски препарати веднаш со добијање на менструација, кој што ни овозможува да го одржуваме тој ендометриум тенок и всушност визуализацијата не биде поедноставна, бидејќи доколку и самата припрема на пациентката не е соодветна и самата интервенција некогаш може да се пролонгира, бидејќи полето за визуализација не е соодветно и не е доволно и затоа едноставно некогаш ќе пролонгираме самата интервенција, али генерално ако е добро припремена, што исклучително често се случува, немаме никаков проблем во самата така, интервенција. Да. Периодот на опоравувањето, да, рековме, нели, кратко трае, не е болна интервенција, така освен во некои исклучителни ситуации, меѓутоа и не е тоа, нели, толку значи интензивно и страшно. Значи, може ли некакви промени да се појават после тоа и кога, во кои ситуации пациентката треба веднаш да го извести гинекологот? Овие, да, самата интервенција, рековме, е исклучително кратка и во однос на начинот на работа, доколку анестезијата и доколку примила анестезија и самата хоспитализација, рековме, за 2 часа
најчесто е ваквата са материница, доколку е диагностичка, како што рекоме, се повеќе и повеќе, особено во западните земји, се трудим и тука во Македонија, таа да биде и да се може да се работи во било која ординација, доколку нема потребата анестезија, нормално со соодветна едукација, соодветна припреми, соодветна апаратура, кој што ја би ја имал матичниот гинеколог или гинекологот на самата пациентка, значи може да се работи во секоја ординација, затоа е тоа е всушност едноставноста, особено збориме за диагностичката хистероскопија. Во случајот на оперативната, во секој случај, доколку има потреба од анестезија, се препорачува да биде можеби во сала за интервенција или операциона сала. Тоа секако е попрепорачливо, не само за пациентот, него и за самиот доктор и можностите кои што може да бидат. Во однос на компликациите, се исклучително мали. Секако може самата пациентка да чувствува некоја одредена болка, ретко се случува, но може да чувствува болка, да соодветен исцедок. Една од по-сериозни, односно, ајде да речеме, компликација која што повторно е редка е да се настане перфорација, односно продупчување на течност на матката, но тоа се случува исклучително многу кај некои пациентки, односно кај некои случаи кои што се така покомплицирани. Не ги напоменавме ни од индикациите, значи слепување, односно синдром на Ашерман на кај самата пациентка, односно некој начин лузни и слепување на зидовите на матката, во тој случај секогаш докторите се трудиме, сме доста повнимателни и се потребни малце подолг период и по-добра припрема на самата пациентка. Така. Кога ги споменавме миомите, не секој миом, така треба да е одреден вид каде е миомот, така тие може со хистероскопија да се одстранат. Да, па нормално, значи миомите како позиционирането на миомите може да бидат субсериозни, тие се према надворешноста всушност на матката, интрамурални кои што се во самиот зид и субмукозните кои што се према внатрешноста, ние ги решаваме тој тип на миоми и се трудиме нормално да не бидат премногу големи миоми. Некаде се трудиме до 2,5 см, 3 см да ги решаваме и доколку се работи за поголеми миоми, понекогаш е потребно да се решават и неколку кратно, односно да се изработат и две хистероскопи конкретно за истиот миом доколку има потреба или три понекогаш, бидејќи не е можно све наеднаш да се реши, бидејќи сепак нели просторот е многу помал за самата интервенција. Делот од миомот тој не е баш идеално да може да се острени, него се остранува тој дел што е достапен, па после одреден период самата матка има тенденција да го доистисне останатиот дел кој што претходно не бил достапен, но така како да е се решаваат секако миоми, особено миоми кои што може да бидат проблем во инфертилитетот, но како да е миоми кои што и на жени кои што се речеме веќе завршени со репродукција, а секако имаат некакви обилни и продолжени менструални крварења, така да и на тој начин можеме многу поедноставно да се решат таков тип на миоми отколку порано тоа што се било цела хистеректомија да се направи, односно останување на матката или да се оперира класични операции да се стигне до тој тип на миом. Така да. Имаме и гледачна линија. Добро утро. Повелете, ве слушаме. Ало, добро утро. Добро утро. Поздрав до докторот и до водителката. Ве молам. Имам слично прашање. Јас сум оперирана на карцином на дојка. Правам контроли на секој 6 месеци. Имам свој матичен гинеколог. Пред 6 месеци гинекологот ми констатира две цисти на јајниците. Рече дека цистите се окей, да не се секирам, дека тоа не е ништо опасно. Пред неколку дена морав пак да одам на гинеколог за да земам потврда со која би одела покрај другите резултати на онкологија. А овој пат гинекологот не можеше да ми го пронајде за време на прегледот левиот јајник никако. Што е проблемот, ве молам? Тој ми рече не се плаши, не е ништо, може би цревата сметјаваат и дојди после 4 месеци на контрола. Ве молам за совет. Имам 80 години. Благодарам. Добро, ви благодариме и ние вам за јавувањето. Уред прашањето. Мислам ја јасно. Видете, тоа е ситуација, секако со оглед, добро беше информацијата, возраста на пациентка, 80 години, че веќе самите јајници се толку мали,
Значи веќе предпоставувам дека самата пациентка веќе сигурно некои 20-30 години и повеќе сигурно е во менопауза, така да самата функција на јениците веќе многу одамна е завршена и јениците имаат таква тенденција веќе да ги се смалуваат, да бидат многу многу помали и некогаш е стварно многу потешка визуализација, особено кај повозрасни пациентки да се визуализираат самите јеници. Особено во случајот кај незе што она прима соодветна терапија ради дијагнозата, така да тоа уште дополнително всушност ние отежнува визуализацијата и при ултразвучен преглед и ние ке нас исто така често се случува таков тип на пациентки такви проблеми, тоа не се проблеми, него се едноставно технички моменти, најчесто ги викаме пациентите повторно точно перисталтиката на цревата исто може да смета, така да сето тоа воопшто не треба да се секира пациентката, тоа што се визуализирале одредени цисти пред 6 месеци кога што разбрав, тоа е нешто што треба да се следи од самата терапија која што предпоставам ја прима пациентката за дијагнозата која што има, може да дојде до појава, иако е 80 годишна пациентка, може да дојде до појава на тие цисти, но, како што рекол гинекологот и доколку тие не се зголемуваат, не растат, се направат соодветни и лабораториски анализи на тумор маркери, тие сите се нормални, се референтни, големината на тие цисти се е релевантна, помала, тогаш не би требало воопшто се секира самата пациентка, едноставно би требало да се насочи во како терапијата за. Како што и било речено за 4 месеци, да, така да, повторно ќе се секако. Направи тогаш контрола и ќе се секако. Види што е и како е. Споменавме миоми, полипи, преграда на матката, така? Да. Какви проблеми прави тоа и зошто треба нели со хистероскопија да се оцени? Да, особено тоа е преградата и септумот нутерус е особено значи проблематично. Е дијагноза која што често ние ја спомнуваме во инфертилитетот. Постојат секако различни типови, значи на целосни прегради, значи на делумични и така натаму, но секако дека може да представува проблем во самото зачнување, самата имплантација евентуално на ембрионот и исто така се решава едноставно со хистероскопијата, се визуализира, се гледа, сега имаме нормално многу модернизирани ултразвучни апарати каде што се прави предходно пред самата интервенција се прави 3D или 4D, како што сакат пациентите да го кажат, значи ултразвучен преглед, каде што се гледа целата морфологија на утеросот, но уште побитно се гледа и морфологијата на кавумот и евентуалното присуство на септум, односно на преграда, но како да е може да се визуализираат одредени миоми, полипи, па дури и овие слепувања што ги кажуваме шермани, синехи. Така да секако дека е преградата е нешто кое што септумот нутрус е нешто што го се решава. Во зависност од големината, во зависност од типот на преградата, потребно е понекогаш да се реши во неколку интервенции и затоа пациентите треба секако да имаат разбирање и нешто што се прави во нивен интерес, значи доколку се работи за многу поголем септум, потребно да се реши во неколку интервенции, некогаш самата пациентка ја викаме по втор пат и по трет пат, бидејќи се работи, значи доаѓа до ресекција на таа преграда, може да се случи поголемо крвање, самата визуализација биде отежната и затоа викаме да променат неколку месеци и пациентите мора да имаат повторно кажам, значи трпение и разбирање со самата интервенција не е тоа баш така едноставно све да се среди во еден акт, но исклучително многу многу често тоа немаме никакви проблеми и се решаваат. Не е страшно ако и неколку пати има потреба, така секако, да се повтори секако, да се направи. Секако тоа нема никаков проблем и едноставно многу често и се зголемува секако успехот на и при самата инвитро имплантација бидејќи тоа пак се најчесто се работи кај пациентки кои што се веќе во постапка за инвитро, но и при природно и спонтано останување за бремени, значи после ресекција на одреден септум или преграда, пациентката останува бремен. Возраста на која што најчесто или нема ограничување, може и кај девојка, и кај жена во репродуктивен период, и кај повозрастни, така да се прави ако има причина и потреба да се направи хистероскопија. Секако. Значи, најчестата примера, како што рековме, е хистероскопијата во овие жени кои што се во репродуктивна фаза, но секако ќе се работи кај жени кои што се во менопауза или перименопауза. Тоа такви проблеми, како што рековме, абдоминални крварања, нередовни крварања, продолжени менструални крварања, доволно дијагностичка хистероскопија се направи. Едноставно да се види дали има некаков друг проблем кој што не може да се види секогаш на ултразвучен преглед, така да хистероскопијата може да се препорача кај секоја пациентка. Дури се работиме и такви наречени ендоскопии кај млади девојчиња кои што имаат продолжени крвања, но, значи, збориме
млади девојчиња 14-15 години и так. И помали, каде што може се направи, не се работи тој начин хистероскопија, но тој таа интервенција, односно ендоскопија е вагиноскопија, значи визуализација на вагината, на ситуациите, дали некаде тука има некаква си проблем и морфологија, и тоа е пак, како што рековме, едноставна интервенција, ја работиме и самото девојче веднаш си оди дома. Никога, ако има и обилни крварења или продолжуваат, или пак меѓу два менструални циклуси, ќе речеме млади девојчиња, така, кај кои што предходно нели почнал и се појавил менструалниот циклус, тука се веќе роди мајките. Да, во загрижени секако. Оние кои што треба, така, да го донесат, да ја донесат ќерката на. Да, добро, не се превраќа баш конкретно на секој, бидејќи многу да. Често млади девојчиња имаат таков проблем. Знаат да се жалат на болни продолжени, така, и обилни крварења. Имаат такви проблеми или дека се воспостави менструалниот циклус и така натаму и така натаму, но не се препорачува баш на секое девојче дека треба да се направи овој тип, него доколку стварно визуализираме одредени малформации кои што не можеме со целосно да ги детектираме со ултразвучен преглед, бидејќи тука масе сме, да речеме, не можеме да работиме нели вагинални прелиди, го гледаме со абдоминални сонди, па и на магнет дури ги препраќаме на пациентките, односно на веќињата, и не можеме се визуализираме. Значи, во исклучителни ситуации, тогаш препорачуваме да се направи вагиноскопија, тоа го работиме кај нас, имаме посебно деление, така да тоа се работи, да се визуализира дали нешто всушност има внатре кој што би пречело. Така. Да го слушнеме и следниот гледач. Добро утро и за вас. Повелете. Вас во студиото. Да, ви благодариме. Извинувам, јас малце покасно се склучив. Сакам да прашам дали е болна процедурата кога се изведува. Так, добро. Ви благодариме за јавувањето. Веднаш ќе слушнете. Можеме да погледнеме блок реклами, па ќе го дадеме одговорот. Го спомнавме, ама некој што подоцна се вклучил, добро е да ги упатиме сите информации до нив. Останете со нас, почитувани гледачи. И веднаш по рекламите да одговориме на прашањето на гледачката. Тоа се и најчести прашања, предпоставувам, од пациентките, така кога ќе им соопштите дека треба да се прави хистероскопија, и сето ова што и досега го кажавме, веројатно во кратки црти барем треба да им се. Да. Па добро, само да хистероскопија е операција, значи секогаш дека се е на некој начин или оперативен зафат и сето тоа е нормално, секогаш и пациент се плаши, има мислам, нормални прашања. Едно од прашањата најчесто нели дали е болна, секако дека не е болна, че еве да речеме конкретно диагностичката хистероскопија, доколку се работи без анестезија, па ќе речам во нашата установа не работиме, работиме и диагностичката работиме со анестезија. Кога се работи под анестезија, нормално пациентката не осеќа ништо, така да воопшто не треба да се секира во однос на дали ги почувствува болка или било што, она е во краткотрајна интравенска анестезија. Кратко трае 15-ти минути, 10-ти минути, она не чувствува ништо воопшто тоа, но на оној начин на кој што доста разговарам и би било убаво да може да се разговара на таа тема, оној така начин офис хистероскопи кој што доаѓа, не спомнавме на почетокот, една огромна експанзија, значи тоа уште на крајот на 20-тиот век, значи пред 30-ти на години со воведување на тие оптики, хистероскопи, туку тенки, таа може да се работи во било која ординација, значи без анестезија. Секако дека е, може би е непријатна за пациентката да трае, но таа едноставно е како и секој гинеколошки преглед. Разбирате, значи нормално самиот гинеколошки преглед некоја пациентка е болен, непријатен, но и самава интервенција доколку може да се направи е значи ако може да се направи во самата нација, тоа е треба да е безболен. Треба да е безболен и не би требало воопшто да се секираат самите пациентки на самата интервенција. Понекогаш самата непријатност е на тој начин за полесна визуализација, ние за визуализираме, додаваме одредена течност на матката и исполнуваме со течност, и тоа е малце непријатно, предпоставувам, барем по тоа што разговарам со пациентките, но генерално е безболна интервенција. А и она како опишуваат, ако се појави и по интервенцијата, нели периодот на опоравување, некаква болка слична е на оние болки кои што менструални болки дури циклус помаса, ги имате, да, така много, или пред. Многу така? Ретко, многу ретко од самите пациентки сум слушнал во одредена болка. Да. Може би да речеме менструално, односно крварење кое што
сигурно не сме работеле, значи имале некаква си интервенција, значи не била диагностичка, него крварењето би можело биде доколку е оперативната хистероскопија, така да тоа се тие најчести проблеми. Значи самата пациентка, како што реков, за 2 сата она си е дома, може да се функционира све најнормално, во работен процес се влезе уште следниот ден да си функционира, така да нема никој проблем. Да, имаме повторно гледач, добро утро, повелете. Добар ден. Добар ден. Сакам да прашам, направена сум операција од хистероскопија. Имам 40 години, ќе наполнам 41. И ми ги извадија миомите што се внатре во матката. А не ми го извадија миомот што е надвор од матката, бениген. Како се вика, се стручно не знам да кажам. И сега сакам да прашам дали треба да се извади, зошто не е изваден и тој миом, бениген, надвор од матката. И бидејќи имам, значи, 40 години, дали може, пошто почна да не добивам менструација редовно, значи, од една година веќе не добива менструација редовно, добивав на 2 месеца. Дали е тоа поради миомите или поради возраста и поради возраста и менопауза, и дали може да се спречи тоа некако? Добро, ви благодариме за јавувањето. Да. Неколку работи. Да. Значи конкретно зашто не било тоа, го спомнавме тоа во почетокот на емисијата, значи самиот тип на хистероскопија всушност се нема можност, нема пристап да се интервенира, да се вадат тие миоми како што ја објасни пациентката према надвор, значи према абдоминалната празнина, субсериозните, нема пристап. Значи ние всушност влегуваме во внатрешноста на матката и ги решаваме тој тип на миоми кои што се достапни тука, значи немаме пристап. Доколку тој миом би требало или има потреба, не викам дека треба, него доколку има потреба, тој треба да се интервенира на другиот начин, значи со помош на лапароскопија или класична операција. Да. Сега конкретно неговото прашање, значи тоа е зашто не било изваден, тој бидејќи со самата типна хистероскопија со оваа процедура не може, значи нема пристап и не може да се. И се извадени тие што биле внатре во матката. Секако, секако. Да. Дали тој миом прави проблем во нас на таа нередовна менструација или од менструација на 2 месеца, секако дека не, тој напротив, миомите може да прават продолжени и пообилни менструации, така да самиот миом, причината зашто она не добива менструација, секако дека не го гледам како од причина. И дали има, дали тој миом доколку со страни тоа ќе се реши, мислам дека не, значи најверојатно се работи дали за хормонален некој дисбаланс или да речеме влегува менопауза, е многу млада по годините кои што ја кажа 40, така. Иако и тоа нема правила. Ама и од 40-тата знае некогаш така да почне нема правила, тој процес. Да, нема правила, треба се направат други испитувања, нормално тоа преглед хормонски статус и така натаму, да се утврди дали друго нешто е проблемот во однос на менструалниот циклус и така да тоа е, дали тоа може да се спречи, што беше последното прашање, со соодветна терапија, доколку се работи за некој си хормонален дисбаланс, може да се спречи, не може целосно, да речеме да се пролонгира на некој начин, може да се обиде самиот гинеколог со предходни, како што реков, одредени испитувања, така, останати, не е само хистероскопија. Некои жени едноставно имаат нередовни циклуси, така? Често слушаме, така, дали на 2 месеци, меѓутоа едноставно така си продолжуваат. Може би моментална некоја состојба, така, па може и да се среди по тоа, бидејќи не е класична менопауза, бидејќи се уште постои менструалниот циклус. Да, тоа секако, но пак ќе кажеме, значи доколку сите испитувања што самиот гинеколог ги превземе и се во ред, нема потреба пациентка да се секира. Нормално некои пациенти имаат потреба, нели самото чувство за менструација секој месец, па кажав најчесто даваме хормонски контрацептиви, односно хормонска терапија и на тој начин го возможуваме и тоа на самата пациентка. Така, да. Во пракса многу често се изведува хистероскопијата? Да, че многу често се работи хистероскопијата, се работела, како што реков, и години наназад, и верувам дека се повеќе и повеќе ќе се работи хистероскопијата, колку станува се подостапна и подостапна, едукација, нормално самите гинеколози кои што сум убеден многу ја има, така да самиот тип на интервенција е едноставна и треба се повеќе и повеќе да се користи. Така.
Не станува збор за многу сериозни проблеми кои што треба така и да се диагностицираат или пак и да се третираат. Кога ќе речете мора хистероскопија да направиме, така пациентката е збунета, исплашена, зошто сега, што е тоа? Да, не, воопшто, воопшто не. Видите, проблемите тие се, нели, најчесто разговараме за бенигна, бенигни промени, че не спореме за карциноми, иако и со хистероскопијата понекогаш можеме диагностицираме и промени, кои што се ендометриален карцином и подоцна и ја третираме и со помош, не, со помош значи, на медикаментозна терапија и со помош на хистероскопија се следат одредените промени, но конкретните промени кои што најчесто се користи хистероскопијата е таа бенигна, бенигна состојба, каде што нормално ништо не е итно, ништо не е примарно треба во истиот момент да се реши, и дури абнормални крварења, продолжени крварења, тоа сигурно не е во самиот момент, значи да треба да се интервенира, него едноставно треба и пациентката време да се припреми, па подоцна да се интервенира. Но пак ја кажам, значи хистероскопијата, тенденцијата на медицината, особено гинекологијата, да се работи на тој тип на интервенции, на тој тип на операции кои што се минимално инвазивни, каде што ни овозможува не само нас докторите, него и на самите пациенти веднаш тој можно побрзо да се вратат во нормалниот функционирање, во нормалниот живот. Така да проблемите се стварно релативно, да речеме, мали, но мал проблем кај некој пациент е голем проблем. Значи, они ако имаат проблем со инфертилитет, со стерилитет години на назад, со едноставно решавање на, еве да речеме, една од полисните ренци полип, тој може стварно да прави проблеми после тоа пациентка да се остане дури природно бремена да се остане, а е проблем кој што може го имала години и години на назад. Да. И со неколку спонтани абортуси? Секако, така? Да. И со спонтани абортуси се визуализира одредена некаква си, кој што рековме, синехија, слепување или има отсуство на менструација самата пациентка од предходни некои интервенции, па со овој тип на операција може би да се визуализира, да се потрудиме тоа да се реши, така да или преграда која што пациентката е има од самото раѓање, значи таа е настанува уште од самото раѓање, од ембрионалното развито. Значи а е проблематично, значи има предвремени породувања и не можело тоа да се види порано. Па ќе кажам, сега имаме нормално многу модерни ултразвучни апарати и се визуализираат и при самиот ултразвучен преглед се визуализираат одредени промени, но понекогаш едноставно самата матка, самата дебелина дометром не може да се визуализира, да се видат, тогаш самата хистероскопија многу ни помага. Многу помага, да. Да го вклучиме и последниот гледач. Добро утро, повелете. Добар ден. И добар ден, може да. Имам 31 година. Сакам да прашам дали ако си направена операција од хистероскопија во животот, повторно може да ти се појават миоми? Прво прашање и второ прашање, дали докторот сега, пошто нели има проблем со болниците, дали прави моментално сега операција со хистероскопија за друг пациент? И трето, дали прави операција од кила, пошто кога се породив со второто дете, значи со царски рез, ми остана кила, проблеми, нешто ми се јавија. Добро, во ред. Так, ја слушнете веднаш, ви благодариме. При крајот сме на емисијата, ако се неколку прашања, така ќе можеме значи, да одговориме. Може да се повтори хистероскопијата и го спомнавме тоа, значи, дури по наша индикација, ние враќаме пациентката неколку пати да направиме истата интервенција, така да воопшто нека, мислам, може да се повтори хистероскопијата и неколку пати сме работели, има пациентки со многу хистероскопи во текот на животот направени, така да, однос на тоа прашање, се ворете, не е никакво проблем, во однос на работата, како што рекоме, дали работиме хистероскопи, работиме во нашата установа. Малце во текот на летните месеци е, во однос на оној дел се прегрупираме ради годишните одмори, сите тие работи, бидејќи има потреба самите пациенти соодветно да ги припремиме, зависи од менструалниот циклус, сите тие работи. Така да тоа може би малце ние ускратува работата и ние пролонгира, да речеме, времето за чекање на самата интервенција, но секако дека работиме, не е воопшто никаков проблем во однос на тоа, а во однос на килата, тоа не го решаваме ние гинеколозите, не се тоа го решават абдоминалните хирурзи, така да најдобро да се советува таму, иако е настанала килата по самиот царски рез, така да најдобро, мислам, со абдоминалните хирурзи тоа да се консултира. Така, да. На крајот сме на емисијата, ги офативме сите важни работи, ги информиравме сите оние кои што може би веќе и правели или пак
прв пат ке се соочат со тоа дека треба да се прави хистероскопија, ако има потреба, едноставна е, минимално инвазивна и решава многу проблеми. Така, едно има многу работи што може да се збора за хистероскопијата, но наједноставното, не речеме, советот или препораката е да не се секираат нормално, е безболна интервенција, е краткотрајна интервенција, е минимално инвазивна интервенција, односно операција, и е нешто што е, доколку стварно е препорачено, воопшто не треба да се да го одложуваат и да се чекираат самите пациенти. Так, ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам и на вас за поканата. Благодарност и до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на ТВ24. Имајте убав и пријатен ден.